Почитуван претседател на владата, господине Ковачевски, почитуван министер за транспорт и врски, господине Бочварски, почитуван директор на јавното претпријатие за одржување и реабилитација на магистрални и регионални патишта Македонија Пат, господин Ацевски, почитуван градоначалник, почитувани присутни, ценети пријатели. Денеска сме овде заедно со премиерот, со министерот за транспорт и врски и со сите вас да извршиме увид на работите на патот Демир Капија – Давидово. Со надградба и поправка на оваа делница, локалните жители и сите останати ќе добијат современ пат од овој дел од централниот регион на државата. Во моментот се одвиваат активности на делот до селото Клисура, при што се работи на тампонирање во ширина од 5 метри и на асфалтирање во ширина од 4 метри на патот со вкупна должина од 2,5 километри, во вкупна инвестиција од 25 милиони денари. Инвеститор на активностите на оваа патна делница е јавното претпријатие за државни патишта, а изведувач е јавното претпријатие Македонија Пат. Почитувани, би сакал да кажам дека ова е година на историски инвестиции и вистинска експанзија на активностите во патна инфраструктура од осамостојувањето на нашата држава. И тука не мислам само на отпочнувањето на активностите за изградба на клучните европски коридори 8 и 10Д, туку мислам и на сите останати активности кои што во моментот течат и други кои ќе започнат, поврзани со изградба, реконструкција, модернизација и слично на сите останати регионални, магистрални автопатишта во нашата држава. Тука сме денес, на лице место да се увериме како течат работите, уште еднаш ја потенцираме и демонстрираме посветеноста на Владата на Република Северна Македонија, на ресорното министерство, на јавното претпријатие за државни патишта за градителската револуција на сообраќајната мрежа низ државата. Инвестираме и градиме насекаде и за сите во земјата, за национален и за локален развој, за подобар и побезбеден сообраќај, за подобар и попросперитетен живот за сите нас. Ви благодарам.